забележуваме агитација на избирачкото место 0944 од страна на познати партиски функционери. Од непостоечкиот влезна Михаел Чаков во Скопје, на улица Михаел Чаков во Скопје, дознаваме дека гласале веќе на гласачи на избирачкото место 72743. Во Делчево, Скопје и други општини забележани се јавува дека контакт центрите на одредени политички партии работат со полна пареа, тие се јавуваат телефонски на голем број граѓанки и граѓани со прашања дали гласале и кога ќе одат на гласање. SMS пораките исто така се прилично фреквентни. Јас самиот добив една SMS порака преска. Во Велес се на 21.49 избирачкото место е забележано фотографирање на гласачко ливче, на што реагирала полицијата. Исто така можеме да кажеме дека забележани се починати лица на избирачки места во Ѓорче Петров и Аеродром, како што кажавме предходно. Додатно на ова и од Капиштец се јавува за присуство на починати лица на избирачките места. Предпоставувам дека тие до сега може би гласале, веќе поминува добар дел од изборниот ден. На крајот би сакал да споделам со вас една информација која доаѓа од Велес. Имено, може да се забележи и онлайн еден податок со кој располага Државната изборна комисија, според која во Велес има 45.441 гласач, додека според Обштинската изборна комисија тој број на гласачи во општина Велес изнесува 46.648. Околу 1000 луѓе разлика во два официјални документи. Проблемот е дотолку посериозен според нас, што материјалот, избирачкиот материјал кој е дојден во општина Велес е соодветен на бројката со која располага Обштинската изборна комисија, односно таа бројка која е со 1000 гласачи повеќе. Се надеваме дека Државната изборна комисија ќе го разгледа овој случај и ќе даде релевантни одговори на прашањата кои произлегуваат од оваа ситуација, се разбира и од другите ситуации,